Драго ми е што со Министерството за енергетика имаме воспоставена одлична соработка и во делот на услугите кон граѓаните и компаниите кои што одиме кон целосна дигитализација на Министерството за енергетика, но од втора страна тие се клучен чинител во изработката и на Националната стратегија за сајбербезбедност и на Законот за сајбербезбедност, затоа што се еден од примарните чинители во заштитата и во поглед на сајбербезбедноста. Се надевам дека во наредниот период ќе успееме да изградиме целосен систем кој што ќе го штити ова министерство и секако расположливите капацитети на Македонија во делот на енергетиката. Бидејќи енергетиката е многу важна и, како што знаете, минатата година имаше МЕПСО сајбер напад. Тоа траеше многу месеци, тоа се критични инфраструктура за целата држава и тука мора да дадеме поголем акцент, односно да сме заштитени и за далеководите и за целото наше производство, комуникација со хидроцентралите, со термоцентралите, тоа се многу важни, значи, од национално значење, така и секаде во светот. И ние вчера разговаравме исто со министерот за дигитална, Стефан, разговаравме и заклучивме дека тоа е многу важно и работиме на тоа, уште почнати сме, така да со законот ќе има и новитети.